Menka! Menka! Damn, Menka! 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 I ne znam tije ljudje kakvo srce ima i šo ljudje vja. Tije šo krena puška na nja da je otapat. Sija Menka nije nemat, bez nja se osjećvame kako osameni. Menka ni... Sonja ni biše ćev, si je sakam, si je poštuvam i si je nemat. Šo da pravime? Dušman je otepa. Gledaš ovo et, koja raneš je ti, ko dodo ti je gostit od Amerika. Je. Yeah. I evo jaskaša rana. Ova je isto, lenčeto ga še ranit, lučeto naše, i jas. Evo ti kaj se go dade, evo Dimko naš, i tak. I ovdje kad će biti meleca oko ovdje sume, ko sigura ne ume. Aha, ovo, jas i lenčeto. Ovdje lenčeto. Evo ti, kad će mjese se pogačite. Ja. Šitjer kad će si jajt. Ovo je, ti kad će raniš, so... So šitjer? Ne, kaptici davaš. Kaptici tu ozit. Ovo je... Јас като рибникот си направив една централа моја, Менка беше малеца и ја дојсов туго ше мало и ја одрастив јас. И ранев близо една година појде само со млеко. И леп и дробев и така ја порастив скоро 4 години. На четвртата година качи горе во планината. И 8 месеци никада ја немаш. Да, чао. Супара де добра. Јо. Јо. Да. Менко. Пандета та си го сакаше како родител. Си го сакаше, го поштоваше, е подкарваше по некој пат, ама пак си се смирваат двајцата. Да, чао. Да. Ja, super, ty dobré, jo. Mirna? Jo. Jo, jo, Benčo. Jo, Benčo. Jo, aj, jo. Менка беше пелистерка, од пелистер мечка. Од пелистер мечките се не многу големи, али многу убави. Менка беше кафјава мечка, имаше два дјердани бели одаде. Таква убавица што не можеше да има таква мечка. До сега таква мечка не е најдена во Македонија.
Pećo! Ja, ja, Pećo! Ja. Pećo! Ja. Pećo! Da. Da, Pećo! Ja, aj, ja. Ja. Ja, ja, Pećo! Ja. Skupana ti dobra! Ja. Ja. Da. Da, Pećo! Ja, aj, ja. Menka! Menka одеше в планина и се враќаше. Спиеше долу. Јас горе таа долу. Некогаш и спиеше со мене. Менка не имам одделено ние. И така Менка оди в планина и врати се. Та беше паметна поќор човек. Али не знам на кого тоа му сметаше и тие, јас и знам кои се. И знам кои се многу гарно, тие одепања за ине, не одепа шо на кого му праше лошо, само од любомора. И не знам тие луѓе какво срце има и шо нација луѓе се тие шо одепања. Ми остана мака и жал, и дори сме живи, ќе ни е жал, ади та не е делем од фамилијата ни. Та беше член наш. Менка денја бегаше в планина, ноќе се враќаше дома, ќе се најадеше и ќе се враќаше пак в планина. И така кој ќе ја намаше, јас одев да ја барам и да ми се треси душава, дури да дој да ја вида. Толку ние неа ја сакавме, што не може човек толку да се залюби во такво нешто, кога ние ше беме со неа. Кој ќе избегаше в корија горе, ќе ја немаше со деној. И ќе одев јас горе, во врвот горе. И ќе викнев само два пати, Менка, Менка и Менка пред мене, ако беше во таа близина. И со мене ќе се дојаш удолу, јас оди та турка име со муцката. Удолу. Менка! Менка! Не, Менка! Menka! Menka! Ne, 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 Menka! Ja, aj, ja. Ja, Menka! Ja. Ja. Ќе чекав одгора да ми дојдат од Корија. Ако ја немаше, ќе одиме ќе ја баравме. Кој ќе ми дојдеше, како ши имав ќев за чупето, така и за неа. И ќе чекав да ја дам да јајд, да сторит. Мене не ми напаѓаше, детето не ми го напаѓаше чупенцето. И така, си сакав, си ја поштував. И месев, како шо месев за нас леп, така не изе месев. Кој ќе не имав некој пат? Значи, доволно. Ноќе, ноќе, ноќе ќе месев. За кој ќе дојдеше да има било на вечер, било на утро, за неа обавезно. Чупана ти добра! Ја! Ја! Да! Ја! Да! Менка? Ја! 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 Лиза! Да! Ја! Да! Мирна! Чупана ти добра! Ја! Менко, мирна! Мирна, Менко, ќе те бија! Ќе те бија, мирна! Чупана ти добра! Ја!
Тая е ранен месо, кој немаше да купа леп и куп жената и месеше погачи. Тие палени погачи кој ти месеше за слаби, кој ти месеше за ња дупло пубај. Менка не беше член од семејството наше. Беше многу паметна, али големи душмани и ја убија. Ете, памби, и ден и денеска, оче сакаше, поштоваше, и таја него, и тој ниа, и ден и денеска, ќој во коријата, горе во планината, ќе ја бара, ќе ја чини, и не може да ја најде. И ни се чини и уште ден и денеска дека така се врати назад. Ама нема, тете.